Председателе, дали ќе свикате лидерска средба за договор за избори, што го повикува опозицијата? Прво и основно не е прашањето дали председател на собранието би повикал или не лидерска средба. Мислам дека посоодветно е да се постави прашањето до лидерите на политичките партии дали би се одзвале на евентуална покана и од тоа после зависи цела понатамошна постапка. Така да посоодветно би било прашањето да се оди прво информација да се има од волјата на лидерите дали се вољни да доаѓат во собрание или не. Така да од мој аспект нема никаков проблем таа волја да ја удоволам, имајќи предвид дека се наоѓаме во собранието. Собранието е институција на граѓаните, лидерите и партиите се представници избрани од граѓаните и во секој случај најсоодветното место е собранието. Така да од таму треба да потекнува волјата дали се подготвили или не. Но што е со останатите лидери на политички партии? Доколку мнозинството реша, односно доколку мнозинството дека се одзват на оваа ваша изјава се повика и во јавност кажа дека сметаат дека има потреба од лидерска средба, што во тој случај? Дали тогаш ќе се согласите да бидете тој кој што ќе повика на лидерска средба, онака како што бара вас опозицијата и лидерот на борбата во Христијан Мицкоски? Затоа викам треба да лидерите кажат како целина, која би била смислата на една волја, ќе свикам, не е спорно да свика, ако не дојдат сите, ако не ја израза таа волја, подготвеност да седнат. Ја не преюдицирам теми кои би се разговарали, тоа темите би ги одредиле зашто сакаат да разговарат во собранието, слободни се да дојдат да разговарат. Прво и основно потреба од лидерска средба која што би била врзана со договори за наредните избори? Да расчистиме една работа. Прво и основно ја не сум висок функционер на Демократска унија за интеграција. Јас сум член на Демократска унија за интеграција која здобил довербата да биде председател на собранието на Република Северна Македонија. Тој и формално и правно и како сакате е точноста на дефиницијата кој е Талор Джафери. Значи, не сум висок функционер на партијата. Ниту сум председател на партијата, ниту сум подпредседател на партијата, ниту сум генерален секретар на партијата, ниту сум организационен секретар на партијата, така да тоа би биле функциите во партијата. Така тоа да расчистиме. Но во секој случај, значи, како председател на собранието и по однос на прашањето кажав дека работава е што треба да изразат волја председателите на партиите, дали ќе сакат или нема да сакат сите да седнат. Така да, по однос на изборите, роковите за редовни термини за изборите се јасно, прецизно пропишани со устав и со закон. Наредна година е 2024 година, изборна година во која што би требало според редоследот да има редовни председателски избори, затоа што поинакви не можат и да бидат, освен ако не се исполнити условите од членот 52 став 2 од Уставот, да биде спречен да ја врши функцијата од било која причина председател, па да има предвремени избори, што по филозофија значи секако тие се редовни. И редовните председателски избори во редовниот термин, според изборниот законник, треба да се спроведат во последните 60 дена од тековниот мандат на актуелниот председател на државата. Ако знаеме дека мандатот започнал на 12 мај со инаугурација на председателот, 5 години истекуваат на 12 мај. Последни 60 дена од тој мандат
сметајќи од 12 мај на назад, се совпаѓа со 14 март. Што значи? Прв можен ден за гласање на председателски избори, на наредни избори, е 14 март. И било кој друг ден понатаму, а да не се загрози крајниот рок за вториот круг на избори, имајќи предвид дека има два круга. Ако првиот ден би бил 14 март, прв круг, последователно по 14 дена, ако одите да одржите втор круг, последен можен термин за втор круг, а да сте во рамки на последните 60 дена, се од 5 мај до 8 мај. Затоа што по завршување на избори 48 часа се жалбената постапка, додека не се потврди конечноста на гласањето. Тие би биле 9 и 10, 48 часа, значи ако одиме на 8 мај. 11 останува еден ден подготовка за инаугурација и 12 да извршите инаугурација. Меѓутоа, тоа е цајтнотот. Прашањата се поставува што ако не се избере. Ако не се избере, има пропишена постапка за повторување на избори, соодветно со постоечки закони со уставот. Така да не е спорно тоа. Во иста година имаме парламентарни избори. Редовниот термин за парламентарни избори е во последниве 90 дена од мандатот од 4 години. И тој мандат не може да се продолжи, освен во војна и воредна состојба. 4 години мандат на овој состав истекува на 4 август, кога е конституиран последниот состав на собранието. Од тој ден им почнува првиот ден и последниот е 4 август. Пошто се врши изборот во последниве 90 дена од мандатот, од 4 август, кога ќе одите на назад 90 дена, би се совпаѓа, значи 5 мај. Прв ден што може да се гласа за парламентарни избори е 5 мај, пошто е еден круг, последователно секој нареден ден до 15 јули. И последен ден за гласање парламентарни избори во редовен термин е 15 јули. Зошто? Затоа што од гласањето за парламентот во рок не подолго 20 дена од председателот на собранието во заминување треба да се свика конститутивна седница. Ако тој тоа не го направи најдоцна 20-тиот ден од гласањето, 21-тиот ден се собираат пратениците, најстариот пратеник свикува конститутивна седница и врши конституирање на собранието. Така да, ово се рокови кои што се стриктни. Дали секој термин пред 5 мај гласање за парламентарни избори се смета предвремени избори и за тоа има друга процедура. Било кој друг датум да е во опција пред 5 мај, претходно треба да има други постапки во смисла на пржинската влада, во смисла на распуштање на собранието. И овие две работи треба да ги имат во предвид. Ако одите пред 5 мај да распуштите собрание, а да немате избор на председател на државата, по 2020 година, со одлука на Уставен суд, не може собрание да работи по распуштањето. Кој ќе ги повтори изборите ако немате собрание? Затоа се работи кои што не се само политичка одлука, сакам тој ден или кој ден.
И от тази причина, може би, потребата да се седне, ако се во прашање изборите, да се разговара за овие работи. Имено, ако се реши председателските избори прв ден да биде гласањето 14. март, веќе 4. јануари јас треба да распишам избори за да бидам во рамките минимум 70 дена, максимум 90 дена од распишувањето избори до денот на одржување избори. Тоа е изборниот законник. Член 12 и член последователно тамо 13 после кажува од распишување, значи мора да се води сметка што времето се има. Парламентарните избори, ако бидат на 5. мај, минимум 70 дена од 5. мај кога ќе одите на назад, ви доаѓа февруари, некаде крај на февруари, треба да распишам парламентарни избори редовни, за да бидам во минимум од 70 дена од роковите поставени во изборниот законник. После сега што го кажете, ми се наметна едно прашање. Кога би требало да се случат овие разговори, доколку условно кажано, доколку политичките партии се договорат да разговараат за ништо не. Ја мислам дека доколку се решат да разговараат за овие работи, до крајот на оваа година треба да се начисто. Ако не, настапуваат моите уставни обврски од кои ја нема да отстапам. Оти тогаш ја би ја довел државата во ситуација во уставна криза, јас тоа нема да дозволам. И јас ќе одам спрема роковите, ќе распишам избори, ќе определам ден, кој ќе учествува, кој не учествува, нивен избор. Денес имате координација, секој понеделник има некои важни во смисла однос на организацијата на работите на собранието, однос на новите седници, мината дана беше фокусот интерпелацијата на јавното мнение, што имаше детален одговор, така да кажам, но има ли некаков договор што ќе работи со жителите на лани на 11 октомври? Во секој случај, значи, координациите и тоа е смислата, значи информативно да се усогласат сите активности на собранието за наредна недела и да се види што е сработено во претходниот период. Секако за ова недела веќе информиравме јавноста дека поради извршување на работи во пленарната сала за монтирање на нова опрема, до 15 нема да има пленарни седници, но тоа не е пречка за комисиите да може да работат, но секако ако има евентуална хитност, по се вика зло не требало, имаме таква можност во куполата, но за да работиме според деловникот, оно што е во нормални услови редовни, до недела, значи се работи на монтирање на нова опрема и затоа е објавено дека нема да работи собранието. По однос на нова седница, во тек на денешниот ден ќе биде свикана нова редовна седница. Според тајмингот и роковите пропишани во деловникот, околу 2 ноември би требало да биде наредната седница. И секако, според роковите на таа седница би се нашла и прашањето интерпелација на јавниот обвинител кој што е поставено. Имајќи предвид дека според роковите пред 19 октомври и не може да биде на седница. И да свикаме утре седница, таа точка не може да биде предмет поради роковите кои што се во деловникот. Нема што. Чешќа е дилемас dat vton apo nuk do të fton kryetari i parlamentit takim të liderëve. Mendoj që kjo çështje duhet të shqyrtohet në drejtim të kundërt. Në fakt duhet të pyeten liderët a kanë disponim për të takuar në suazët e parlamentit për të trajtuar çështjet që kanë bën me procesin zgjedhor vitin e ardhshëm. Kështu që do të ishte më arsyeshme që paraprakisht të sigurohet vullneti gjithë atyre që kur të oficializohet, të mund të oficializohet edhe ftesa oficiale për mbajtje të takimit. Sa i përket vullnetit të kryetarit parlamentit, çdo mend
që si kryetar parlamenti nuk kam kur farë rezerve, cilin do qoftë prej liderëve që ka disponim për të erdhur në parlament, të jetë i ftuar të jetë në parlament, dhe çdo mend që parlamenti është shtëpia e qytetarëve, liderët partijarë dhe partitë politike janë përfaqësues të qytetarëve dhe në shtëpinë e vet kanë mundësinë gjithnjë të jenë pranishëm, pa marrë parasysh temat cilat të ishin temë bisedimi të mundshëm të liderëve. Kështu që edhe një herë them, si kryetar parlamenti nuk kanë kurrë dileme për të ftuar, por çështja është që duhet të adresohet të verifikohemi në vullnetin e tyre, kanë apo nuk kanë vullnet të përgjithshëm për të takuar në parlament. Sa u përket çështjeve të zgjedhjeve të ardhshme në vitin 2024, edhe aty janë hap shumë dilema, shumë komente. Dua të sqaroj që viti 2024 është vit zgjedhor, edhe aty zgjedhjet presidenciale me mandat 5 vjeçar dhe zgjedhjet parlamentare me mandat 4 vjeçar. Sipas standardeve duhet të jenë në terminet e rregullta, të parapame sipas kushtetutës dhe ligjit, që nënkupton zgjedhjet presidenciale çdo mend që është e paqëtërsueshme të jenë në terminin e rregullt të zgjedhjeve, që sipas kodit zgjedhor mbahen në 60 ditët e fundit të mandatit të kryetarit aktual të shtetit, mandati i cili skadon në 12 maj, dhe nëse u referohemi ditës së fundit 12 majit dhe brenda 60 ditëve nga ajo ditë mbrapsht të kthehemi, korespondon që është në suaza të 14 marsit dhe 12 majit, që nënkupton se dita e parë mundshme për të votuar për kryetar shteti në raundin e parë është 14 marsi. Dita e fundit, për faktin që zgjedhjet presidenciale kanë 2 raunde zgjedhore, çdo 14 ditë nëse i transferojmë për raundin e dytë nga 14 marsi, dita e fundit e mundshme për të mbajtur zgjedhjet presidenciale në raundin e dytë, sipas kalendarit është 5 maj, por më së voni është 8 maj. Kjo për faktin që nga mbarimi i procesit të zgjedhjeve, 48 orë janë të nevojshme 2 ditë për procedurat administrative në ankesat e mundshme, që mbarojnë në 2 ditët vijuese. Nëse me 8-in mbahen zgjedhjet, me 10-in përmbyllet procesi i verifikimit të ankesave të mundshme, 11 mbetet dyta për përgatitje të seancës inaugurative dhe me 12 maj të inaugurohet kryetari i ri i shtetit dhe me këtë të sigurohet kontinuiteti i funksionit kryetarë shtetit që mos pas shprastin kushtetuese të kryerjes së funksionit kryetarë shtetit. Zgjedhjet parakohshme presidenciale nuk mund të ketë përpost në rastet e parapame me nenin 52 paragrafi 2 të kushtetues, që njëherë ka ndodhur, kështu që nuk du ta trajtoj në atë çështje. Zgjedhjet parlamentare 4 vjeçare. Verifikimi i këtij mandati aktual është bë me 4 gusht. Më 4 gusht mbarojnë 4 vitet kushtetuese të mandatit vijues të kësaj përbërje parlamentare. Zgjedhjet e rregullta mbahen 90 ditët e fundit të mandatit vijues, që korespondon nga 4 gushti mbrapsht, maksimum mund shkojmë 90 ditë. Ditën e 90 mbrapsht janë dita e mundshme e votimit të parë të zgjedhjeve parlamentare, që korespondon me 5 majin. Dy këta procese bashkohen dhe mund të bashkohen nga 5 deri në 8 maj, për të mund të kemi të rregullta parlamentare dhe të rregullta presidenciale në afatet kohore që i parashef kushtetuta dhe ligji. Edhe për të njëjtën, edhe për të dytat, edhe për zgjedhjet presidenciale, edhe për zgjedhjet parlamentare, afatet e thirrjes së zgjedhjeve, shpalljes së zgjedhjeve, deri në mbajtjen e zgjedhjeve,
janë të njëjta, jo më pak se 70 ditë nga dita e zgjedhjeve dhe jo më shumë se 90 ditë nga dita e votimit. Kështu që varet nëse për referencë marrim zgjedhjet presidenciale, mbahen ditën e parë, 14 mars. Zgjedhjet duhet shpallen me 4 janar, që të jemi në suazat të 70 ditëve minimumi dhe procesi i rregullt i afatit zgjedhjeve. Çdo ditë e vazhdimit të ditës së zgjedhjeve nga 14 marsi e tutje, nuk kupton për aq ditë të prolongohet edhe afati ose mundësia e shpalljes së zgjedhjeve nga 4 janari e mbi, të më thotë për aq ditë të vazhdohet. Nëse zgjedhjet parlamentare të duhet të mbahen me 5 maj, sikur që është dita e parë, nga 5 maj mbrapsht minimum 70 ditë, i vjet diku 25-26, dhe me thënë fundi i shkurtit të shpallen zgjedhjet. Çdo ditë më tutje nga 5 maj, 6, 7, 8, për aq ditë sa prolongohet nga dita e parë e mundshme, për aq ditë prolongohet edhe dita e konvokimit gjithësisht shpalljes së zgjedhjeve që është obligimi. Dilema ushtru çka nëse liderët nuk vinë në takim dhe kalkulojnë me data tjera. Unë nuk jam i ngarkuar me atë me çka do kalkulohet në organet partijake të subjekteve përkatëse. Unë këta data, këto afate, i tham për të qenë udhërëfyjes i gjithë atyre që mendojnë për zgjedhje të rregullta, që këto janë afatet kohore. Nëse mendohet për zgjedhjet parakohshme parlamentare, çdo ditë e votimit për parlamentin e ardhshëm, para 5 majit, hym në suazat të zgjedhjeve të parakohshme, dhe ajo ka tjera procedura dhe tjera afate. Ato procedura dhe afate janë qeveria e Prozhinos, shpallja e zgjedhjeve, mbajtja e zgjedhjeve në afat për 60 ditëve, e kështu me radhë, në të ka tjetër procedurë. Para prakisht fola për afatet e rregullta. Sidoqoftë, unë kam obligim kushtetues dhe ligjor si kryetar parlamentit që të mbaj llogari për afatet kohore të sankcionuar në kushtetues dhe ligj. Dhe çdo rrezikim i kalkulimeve që rrezikojnë afatet që i parashtrova, unë kam obligim kushtetues dhe ligjor të shpall zgjedhjet në datat që janë në suazat këtyre afateve kohore dhe për vullnetin e subjekteve politike mbetet vullneti i lirë i tyre dhe të marrin pjesë apo nuk marrin pjesë në ato zgjedhje. Kështu që këto janë pozicionet e qarta ndaj asaj çka nuk kupton obligimi i kryetarit të parlamentit, të drejtat e tij dhe për hir të opinionit me kohë i jap këto të dhëna që të mund edhe qytetarët të kenë një parafytyrim, një pasqyrë të asaj se kur, çka në suazat të termeve të rregullta të pasojnë zgjedhjet e vitit 2024. Them edhe një herë, gjithçka që është para 5 majit në kontekst të zgjedhjeve parlamentare janë zgjedhjet parakohshme. Asgjë në kontekst të zgjedhjeve presidenciale nuk mund të bëhet para 14 marsit dhe mas 8 majit, për shkak se dalin jashtë kornizave kushtetuese dhe ligjore të 60 ditëve të fundit mandatit kryetarit shtetit. Ju falenderit.